Здраво, Македонија! Време е за уште едно интересно издание на квизот Листа за 300, кој што може да го гледате само на Сител телевизија. Надпреварувачите се подготвени стандардно како и секогаш. А знаете вие дека прво ги повикувам тековните домакини, односно денешните домакини, или победниците ако сакате од претходното издание на нашиот квиз. Денеска тоа се Магдалена и Стефан. Повелете! И денеска, и минатиот пат, и предминатиот пат беа Стефан и Магдалена. Здраво. Здраво. Како сме денеска? Добри. Убаво расположени? Да. До сега вкупна сума 250 евра. 250, да. Денеска ќе имате шанса да зголемите, но имаме и нови надпреварувачи пак. Таман за одмор. Таман за одмор, кажи, ми се допаѓа како план имаш. Ке довели Стефан некој денар? Да. Ке бидеше да пополаделите се? Да. Да, браво. Да. Ми се допаѓа. Добро, да не ви одземам повеќе внимание, да не ве деконцентрирам. Знаете каде е вашето место во домакинската кабина. Повелете. А не може да продолжиме понатаму со Листа за 300 ако ги немаме и денешните противници. Или ако сакате предизвикувачите. Денеска таа улога им припадна на Дејан и Бојан. Повелете. Здраво. Здраво. Како сте? Може малку понапред да дојдете, тука е така. Се видиме поубаво. Како сте, момци? Супер. Убаво расположени? Супер. Нема да ви поставам прашања непотребни, ќе оставам самите да се представите. Може така? Почнеме од тебе. Може, јас сум Дејан од Скопје, работам во Мама Италијана во пицерија, шофер. Тоа е таа, мислам. Не работиш на едно од места кои што ми се наомилени за... Знам. Да. Ето, знам, многу луѓе не ми веруваат кога ќе ме видат ваква слабичка, ама пица ми е првот. Тоа ми е... Тоа е тоа. Брато, ти? Бојан Ѓоргиевски, 30 година, исто доаѓам од Скопје, исто работам во Мама Италијана, пица мајстор. Да, профи. Јас сум тој што ги прави пиците. Да. Па дај си рака, бе, брат. Тие ми го човекот за... После тоа безход не се може да стигне храната и тоа е тоа. Многу ми е мило, брече, за денеска подготвени ли сте? Подготвен. Па се надевам. Нема што се да спремни сме, тоа е тоа. Почувајте од предизвикувачи, дали ќе успеете да им ја земете кабината и да станете домакини од наредниот пат, ќе видиме. Како и да е со среќа, момци, нека победи подобриот. Повелете во предизвикувачката кабина. Магдалена и Стефан, односно Дејан и Бојан, се сместија во нивните надпреварувачки кабини. Сега, драги гледачи, да провериме дали функционираат онака како што треба, за да си продолжиме на раат понатаму. За таа цел ќе ве замолам да исклучиме кабината на Магдалена и Стефан, на Дејан и Бојан. Дали се слушаме? Се слушаме? Да, одлично. Кажете ми, трема нешто таква работа или нема повеќе? Да заборавив. Па има уште. Уште малце. Олабавете ми се во продолжение. Само храбро слушајте што темите што се како се, доколку нешто не е јасно, да ме прашате, ваши другари. Немојте да претпоставувате дека сме направиле во минатото грешки од тој тип од недоразбирање. Исто така, ако имаме некаков технички проблем, писецка шушка, не можете да ме разберете, да ми кажете да го средиме истиот. Договорено? Договорено. Со среќа во продолжение, сега ги исклучим и вашата кабина, да провериме кабината на домакините Магдалена и Стефан, дали се слушаме? Да. Да, немаме пречки никакви, се знаете се тоа. Во ред. Знаете што треба да правите ако имаме проблеми. Тоа е тоа. Ете, драги гледачи, сите се уверивме во исправноста на нашите надпреварувачки кабини. Сега да започнеме со Листа за 300. А како и секогаш, така и денеска започнуваме со првото надавање, односно првата лицитација. А темата за истата гласи: зборови од 4 букви во кои се содржи буквата П како прилеп. Бараме зборови од точно 4 букви кои ги има во македонскиот дигитален речник и кои ја содржат буквата П без обзир дали се именки, глаголи, придавки, прилози и слично. Бидејќи зборовите се од 4 букви, можете да ги кажете и во еднина и во множина во било кој род. Буквата П може да биде било каде во зборот. Стандардно не се признаваат лични и географски имиња, имиња на народи, имиња на компании и слично. Магдалена и Стефан, дали ни е јасна темата? Да. Одлично. Дејан и Бојан, дали ни е јасна темата? Јасно. Јас уште еднаш ќе нагласам, затоа што во минатото сме го занемарувале потоа ова правило кое го читам, значи зборовите мора да бидат точно од 4 букви. Буквата П не е важно каде се наоѓа, но тие мора да бидат од 4 букви.
Бидејќи на едните и на другите надпреварувачи им е јасно што е темата, сега да почнеме со надавање. Знаете дека стандардно први со надавање започнувате ковните предизвикувачи. Денеска тоа се Дејан и Бојан. Да исклучиме кабината на домакините, а Дејан и Бојан, која ќе имате понуда? Пукајте. 10. Стартуваме со 10. 10. Било каде може по буквата? Да, па буквата може да е било каде во зборчето. 12. 12. 14. 14. 16. 16. 18. 18. 20. 20. 22. 22. 25. 25, уште еднаш да ви напоменам дека зборовите може да се и во еднина и во множина во било кој род. Дека кога имаме на повеќе букви не смеат да бидат или во еднина или во множина, треба да бидат и Само едното. Не, сега можеш и во и еднина и множина. Не е никаков проблем. 26. 26. 26. 27. 27. 27. 28. 28. Да ви напоменам и на вас уште еднаш дека зборовите може да бидат и во множина и во еднина во било кој род. Да не заборавиме и тоа. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 35. Две повеќе, 35. 36. 36. 1 повеќе. Едно повеќе, што значи 37. Нека одговорат. Ајде да видиме Дејан и Бојан дали тактиката ќе се исплати. Имаме 37 празни полиња, не надававме воопшто малце. Но знаеме и дека до сега Магдалена и Стефан били во потешки ситуации, па успеале да ги дадат точните одговори. Дали денеска ќе успеат? Сега ќе видиме. Зборови од 4 букви во кои се содржи буквата П. Кога ќе бидете подготвени, повелете. Мапа. Мапа. Така е? Мапи. Мапи. Крпа. Крпа. Така е? Крпи. Крпи. Капа. Капа. Капи. Капи. Така е. Тепа. Тепа. Точно. Тапа. Тапа. Така е. Тапи. Тапи. Поен. Поен. Така е. Пиво. Пиво. Овој одговор највише ми се свигаше до сега денеска. Да. Пива. Пиво, овој па уште повеќе, извини. Кај се залетав. Пива, дефинитивно. Точен одговор. Прст. Прст. Така е. Полн. Полн. Така е. Пакт. Пакт. Така е. Папа. Папа. Точно. Папи. Папи. Така е. Копа. Копа. Точно. Плен. Плен. Така е.
Повеќе од пола поминавме. Пука. Пука. Точно. Дваесет имаме, уште 17 ни требаат. Црпи. Црпи. Така е. Лепи. Лепи. Така е. Супа. Супа. Така е. Супи. Супи. Точно. Пена. Пена. Пони. Пони. Така е. Пере. Пере. Така е, уште 10. Пире. Пире. Обожавам пире. Фала ти. Пура. Пура. Така е. Пури. Пури. Точно. Пуши. Пуши. Пали. Пали. Така е. Поза. Поза. Така е. Пози. Пози. Уште 3. Трпи, го кажавме. Трпи само момент. Да проверам на почетокот ако... Не, трпи не е кажа. Трпи, сакате да го провериме? Да. Да. Да, трпи. Така е. Уште 2. Бидете внимателни. Дејан и Бојан сакаат да сте невнимателни. Апел. Апел. И апел е точен одговор. Кој ќе биде последниот? Леле, ќе звони сега за крај. Да, бидете внимателни, неколку пати до сега ни се случило буквално на последниот одговор да ја кикснеме работата. Опис. Опис. Тоа што го кажа пред малце, важеше за во минатото, очигледно за вас не важи. Точен одговор, опис. 40, така ли, 37 одговори беа, 37 точни зборчиња на 4 букви кои што ја содржат буквата П. Браво за Магдалена и Стефан, немам што да ви солам памет, освен само да ви кажам внимателно во продолжение, да не се опуштате. Дејан и Бојан, добро одиграно, но ја знаеа темава, очигледно им легна зборчињата, фатија добра тактика, како да кажам, и истера. Браво си за вас, храбро во првата лицитација, да се надеваме нели сега на подобар резултат за втората лицитација. Како и да е, не се обесхрабрувајте и сконцентрирано во продолжение, договорено? Добро. Пред да продолжиме понатаму со второто надавање, јас да прочитам дел од оние зборови од 4 букви во кои се содржи буквата П. Ги имаме тука капе, купи, опат, пара, пари, перо, потоа пила, пиле, пион, пита, пица, другари, поле, пост, прле, пуст, сипа, стап, степ, стоп и така натаму.
Магдалена и Стефан сега се во блага предност од 1-0, но како што реков, ништо не е готово. Треба да одиграме и втората лицитација која што ќе одлучи дали директно Магдалена и Стефан ќе ми се придружат тука на главната сцена или ќе играме на пенали, па ќе дојде до целосен пресврт. Останува да дознаеме. А темата за втората лицитација гласи: држави со најмногу снимени филмови во 2022 година. Извор, сајтот на Светот во бројки. Бараме имиња на признати и непризнати држави од целиот свет во кои се снимени најмалку 5 играни филма во 2022 година. За жал, нашата држава не е на оваа листа на која има повеќе од 50 држави. Повторно тука можам само да им сугерирам на нашите надпреварувачи дека малце логички ќе треба да размислуваат. Се знае кој може да се приушта да снимаат филмови и тоа повеќе во текот на годината. Магдалена и Стефан, дали ни е јасна темата? Да. Одлично. Дејан и Бојан, дали ни е јасна темата? Јасно. Супер. Знаете дека при второто надавање први започнуваат оние кои што имаат резултатска негатива по првата одиграна игра. Во таква ситуација се Дејан и Бојан. Да исклучиме кабината на домакините. Дејан и Бојан, кога ќе имате понуда, повелете. 15. Започнуваме со 15. 17. 17. 19. 19. 20. 20. 22. 22. 23. 23. 25. 25. 27. 27. 28. 28. 30. 30. 31. 31. Нека одговараат. Да одговараат Магдалена и Стефан. Тоа више традиционално играње, ви одговарате една, после одмарате една, тоа е тоа. Дејан и Бојан, темата беше држави со најмногу снимени филмови во 2022 година. Бараме имиња на признати и непризнати држави од целиот свет во кои се снимени најмалку 5 играни филма во 2022 година. Како што напоменав, за жал, Македонија не е меѓу тие. Имаме 31 празно поле, што значи ни требаат 31 точно имена држави. Кога ќе бидете подготвени, повелете. Русија. Русија. Така е. Соединетите американски држави. САД или Соединетите американски држави, така е. Бразил. Бразил. Точно. Канада. Канада. Така е. Италија. Италија. Така е. Шпанија. Шпанија. И Шпанија е точен одговор. Франција. Франција. Точно. Турција. Турција. Така е. Холандија. Холандија. Така е. Белгија. Белгија. Така е, Белгија, точен одговор. Индија. Индија. Јапонија. Јапонија. Така е. Кина. Кина. Точно.
Обединето кралство, Обединето кралство, така е, Германија, Германија, така е, Швајцарија, Швајцарија, така е, Австрија, Австрија, така е, Норвешка, Норвешка, така е, Ирска, Ирска, точен одговор, Грција, Грција, така е, Хрватска, Хрватска, така е, Ще колку ще 10? Јужна Кореја, Јужна Кореја, точно, Тајланд, Тајланд, точен одговор, Индонезија, Индонезија, така е, Колумбија, Колумбија, така е, Перу, Перу, чекај да видиме. Перу, Перу. Перу. Чекај само да видам. Го најдов другари Перу, но за жал не е на оваа листа со само 3 снимени филма во 2022 година. Тука бе и Чиле, гледам, но тука бе и нашите соседи, Мексико, Србија, да, Мексико исто така, и Словенија меѓу оние кои што снимиле повеќе од 5 филма, па и Босна и Херцеговина. Можам само да кажам дека на оваа листа од сите соседи не сме само ние, Македонија и Албанија. Сите други имаат снимено повеќе од 5 филма во текот на 2022 година. Одлично игравте, само што сакав да искоментираме по полека до полека и стигнавме до крај. Но за жал, ете, Перу не зезна. Дејан и Бојан, певте поише добри надпреварувачи, знаете, храбро игравте, ми се допадни во вториот дел, баш онака немав на почетокот чувство кога почнавте, мислев дека брзо ќе заглавиме така демека, ама се оправивте и го фативме редот, но за жал, Перу, убаво размислувавте,
Ве слушавка рековте дека има убави локации, да, имаат убави локации за снимање, може би доаѓаат странски компании да снимаат, но не снимаат они самите повеќе од 5 филма. За жал. Ве очекувам наредната сезона повторно да се пријавите во листа за 300 и да ми ги земете тогаш парите договорено. Обавезно. Денеска еве со вас ќе затвориме и сезоната што се вика, па ве чекам наредна сезона да дојдете од септември. За некој месец, брзо ќе видим. Чести задоволство, ние ќе се видиме и деновиве низ Скопје, ќе ви доам и на гости, Слободно. да ве посетам малце. А сега да се навратам кај Магдалена и Стефан, одлично одиграно. За момент мислев дека го изгубивте поенов. Сериозно ви кажам, помислев дека ете на пенали ќе играме, почна тука да ми игра. Ама ете, за жал Перу не беше меѓу оние. Кога кажа Перу, мислев дека го видов на листата, почнав да барам, но сум ги помешал, не знам како со Чиле. Нема допирна точка, но тоа е тоа. Како и да е, Магдалена и Стефан, сега ќе треба да ми се придружите на главната сцена и ќе ве соочиме со темата од нашата листа. Што ќе направите, ќе дознаеме во продолжение, но пред да продолжиме да прочитам кои се државите со најмногу снимени филмови во 2022 година. Ги спомнаа моите надпреварувачи Австралија и Австрија и Аргентина, но за жал не ги кажа ниту едното, ниту другото, ниту третото. Потоа ги имаме Виетнам, Грузија, Доминиканска република, Египет, Израел, Иран, Ирска, Исланд, Јужноафриканска република, Казахстан, Катар, Кипар, Латвија, односно Летонија, како се ајде, Луксембург, Мексико, Нов Зеланд, Пакистан, Полска, Северна Кореја, Словачка, Словенија, Србија, Украина и така натаму. Сега, драги гледачи, како што реков, Магдалена и Стефан треба да ми се придружат на главната сцена и да ги соочиме со денешната тема од нашата листа. Дали ќе освојат парична награда? Едва чекам да видиме сите заедно. Затоа останете со нас, се враќаме по паузата. Магдалена и Стефан по трет пат ми се придружуваат тука на главната сцена и по трет пат ќе ги соочиме со темата од нашата листа. До сега успеавте да ми земете 250 евра. Да. Се надевам денеска дека ќе успеете да ми земете барем најмалце толку. Имам темата е подготвена, но знаете дека пред да ви ја кажам, на брзинка да се подсетиме како стојат работите со нашата листа. Таа е составена од 15 празни полиња, за да освоиме она максимална сума треба да дадеме да ги исполниме со точни одговори. Во меѓувреме за 3 точни одговори вас ви следуваат 50 евра, за 6 точни одговори 100 евра, за 9 150, за 12 200 евра и за 15 точни одговори си одите од тука со парична награда од 300 евра. Само таа ви остана сега да фадете и да си одите, така ли? Темата ми е подготвена, сакате да чуете? Да. Може да почнеме, ајде, да не ве држам, така ли е? Да не ве држам и вас, драги гледачи. Слушајте убаво, денеска го тестираме нашето знаење на тема. Држави од цел свет кои имаат еден или два копнени соседи. Извор, сајтот на World Atlas. Бараме имиња на суверени признати држави кои имаат еден, односно најмногу два копнени соседи. Може да бидат и континентални и островски држави под услов на островот да имаат само еден или два соседи со кого делат граница. Мислам дека ни е јасно, ќе ви кажам, да не ве збунат оние колонии, да речеме, што ги имаат одредени држави, значи таа не ги рачунат како да. Сепак се само територии поделени од таа држава. Кога ќе видите подготвени? Канада. Слободно. Канада. Канада. Прв точен одговор. Соединените американски држави. САД, Соединетите американски држави. Они имаат два копнени соседи. Да. Така е. Точен одговор. Хаити. Хаити. Така е. Ој, стигнавме до 50 евра. Па ме подсетете ме. Ја уште ќе се чекав да ми редите одговорите. Не знам, не сум научен поволку малце одговори да ми давате. Честито за првите 50 евра, сега имаме севкупна сума од 300 евра. Дали продолжуваме понатаму? Да. Да, одлично. Доминиканска република. Доминиканска република. Да. Втора. Да, и Андора. Не е Португалија. Да, кажи. Доминиканска република со само еден сосед, точен одговор. Португалија. Португалија. И Португалија, знаеме со кого се граничи.
Со Шпанија. Да не кажам јас, немој да. Португалија точен одговор. И Андора. Андора. Андора, мада со Шпанија може слободно да си играме, нели? Мислам дека има повеќе соседи, ама ајде да не зборам пред рака. Да видиме за 100 евра. Андора, точен одговор. Честитки за сумата до сега што освоивте. Дали продолжуваме понатаму? Па, да. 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 Да, одлично. Монако, Сан Марино, да. Монако. Монако. Така е. Сан Марино. Сан Марино. Точен одговор. И Данска. И Данска. Данска. Само еден сосед. Точен одговор за 150 евра. Се приближуваме до нас сума, што јас сакам да ми ја земете. Како за крај на сезоната Марпау. Ирска, Велика Британија и Јужна Кореја. Ќе одим понатаму. Ќе одиме понатаму. Ајде. Ирска. Ирска. Ирска, 10 точен одговор. Обединетото кралство. Обединетото кралство. Обединетото кралство, кој што граничи со Ирска, Да. меѓусебно, така. Меѓусебно. И е точен одговор. И за 200 евра, И Јужна Кореја. Јужна Кореја. Јужна Кореја за 200 евра. Со здравје да си ги користите. Честитки. Фала. Се собираат парите за одмор. Да. Ето, се стварува желбата, добре. Чекај, правиме мове за 300 додиме? Да. Атакуваме на 300? Па тоа сакам да видам, ајде. Ајде одиме. Брунеј. Како рековме? Брунеј. Да. Брунеј. Со само еден сосед. Точен одговор. Источен Тимор. Источен Тимор. Источен Тимор исто така точен одговор со само еден сосед. И кој ќе биде за 300 евра? И Папуа Нова Гвинеја. Папуа Нова Гвинеја. Папуа Нова Гвинеја. Би сакал да можам да ве зезам, ама мислам дека знаете дека е точен одговорот. Граничи со Источен Тимор, само еден сосед и точен 15-ти одговор за Магдалена и Стефан. Честитки. Фала. Ја освоивте на максимална сума, до сега севкупно колку земавме? 550. Добре, поблиску сме за на одмор. Значи ќе треба малце ситно да додадеме, ама тука се парите Нема спремни. проблем. Магдалена и Стефан, огромно задоволство ми беше. И на Ќе ја нас. продолжиме нашата дружба во наредната сезона. Не знам дали знаевте, но денеска е последното издание од нашиот квиз која станува збор за оваа сезона. Секако, повторно се враќаме на телевизија Сител веќе од септември, а вие до тогаш седите и не чекате, така ли е? Не заборавајте да имате прекрасно лето, секако да гледате телевизија Сител, да го чекате следното издание од септември на листа за 300 и убаво да си поминете. Убаво лето на сите, не заборавајте, ве сака Марко и ве сака телевизија Сител. Чао! И чао за вас, 300 евра, честитки!